На денешната средба со италијанскиот претседател разговаравме за нашите билатерални односи. И во тој дел навистина заеднички констатиравме дека станува збор за извонредна соработка која трае веќе повеќе од 25 години. Во однос на евроатлантските интеграции, на нејзиниот втор аспект, придружувањето кон Европската Унија, Италија покрена иницијатива и таа деновиве е веќе прифатена. Ќе има вонреден самит на Советот за општи работи на Европската Унија, кој ги подготвува главните самити на шефови на држави и влади во Брисел, на кој ќе се разговара само за едно прашање, интеграцијата и почнувањето на пристапни разговори на Албанија и Северна Македонија со Европската Унија. Значи, на италијанска иницијатива, на италијанско инсистирање, ние добиваме вонредна седница на Советот за општи работи и затоа можеме само да им се заблагодариме на нашите италијански пријатели, кои навистина Западниот Балкан го имаат во фокусот на својата надворешна политика. Во однос на регионалните прашања кои ја задираат и регионалната и пошироката континентална безбедност, имавме идентични ставови, ставот и на италијанскиот претседател и мојот и на нашите две држави е дека не смее да има експериментирање со некакви идеи за промена на граници, а во таков случај, ако евентуално и до тоа дојде, се разбира, мора да има многу силни меѓународни гаранции од клучните меѓународни фактори, кои ќе гарантираат дека територијалниот интегритет на околните држави нема да биде доведен во прашање.